Футболерите на Силек за половина час ги очекува може би најважниот меч во сезоната, пресметката со косовскиот првак Дрита Гнилане. Влогот е голем, влез во третото коло и дуел со полскиот гигант Легија. Кратовци се свесни за тежината на мечот, но е максимално подготвени да го елиминираат противникот. Ова е шанса за нас да поминеме понатаму, пошто имаме противник со кој можеме да играме фудбал и со кој може да се надигруваме. Во прво коло, ако немавме среќа со извлачење и имавме Карабах за противник, една многу, многу поголема екипа од нас, сега играме против екипа со која реално може да се надигруваме. А ја волим увек да увек сакам да кажам на крај, нека победи по добриот. Најбитно е да играчи дају свој максимум, да одиграме најквалитетно што можеме, а ако су, доколку су подобри од нас, ќе им пружиме рака и ќе им чиститаме. Мечот се игра на националната арена Тодор Проевски, а главен судија ќе биде англичанецот Енди Медли.